кога станува за патување и општо треба да се знае дека секој собственик треба да биде одговорен собственик и дека според законот за идентификација и регистрација на домашните миленици секој собственик треба во период од 6 месеци од раѓањето на миленикот да изврши обележување или микрочипирање, бидејќи за да добие пасош истовремено животното треба да се обележи. Тоа се посебни, значи, средства за обележување кои имаат пасивна фреквенција и кои што служат само за читање. Со обележувањето истовремено се издава официјален документ од ветеринарната комора или пасош, кој што ќе служи како конкретно единствено, значи, документ за идентификација на миленикот, бидејќи во самиот пасош се заведуваат и податоците на собственикот и податоците на миленикот. Е сега, значи, кучето за да може да патува конкретно, освен пасошот и вакцина и микрочипирањето, треба да прими во првите 6 месеци најкасно вакцина против беснела. Тоа што станува збор. Се случува да мора да патуваат собствениците со својот миленик, значи кога кучето е малце помало, така да најрано со 12-тата недела секој миленик може да прими вакцинација против беснело, после која од 21 ден треба и е, нели, ако патува миленикот да се извади тој официјален документ за да може да излезе надвор од собствената држава. Значи, освен пасош, треба животното да биде обележано и треба да има официјален, значи, вакцинација валидна против беснело.